40-годишен иселенички стаж има зад себе Боре Митовски. Во Словенија се остварил како приватен стопанственик, но уметноста е негова најголема љубов. Своето прво ликовно претставување во родната Македонија го насловил „Душа на платно“. Сите мои 60 години сум во уметноста, и како дете, во училиштата и покасно низ патиштата, низ светот, како печалбар, секој пат се посветувам целосно. Во Словенија работам многу работи. Долго време бев претседател на Македонското културно друштво „Охридски бисери“ од Нова Горица, па претседател на Сојузот на македонските друштва, па имам свое сопствено претпријатие, исто со 50-60 вработени луѓе, па исто така играм и во Горишка драма, па сам пишувам исто драми, песни и така натаму. Сам изведувам исто, изведов задната година монодрама „Печалбар“, која исто ја пишував сам. Бидејќи длабоко сум заражен во културата во Словенија и вистина се трудам на тај начин да се што имам во себе пренесам на платно, на хартија, преку песна, преку цртеж, преку слика, скулптура и така натаму. Сликите на Митовски се изградени композиции во стилот на надреализмот, кубизмот и експресионизмот, ќе напише ликовната критика. Изложбата „Душа на платно“ има повеќе од 20 акрили. Всушност, ги бирате боите кои што најмногу им одговараат на Македонија и на Словенија. Всушност, во оваа изложба најголемата инспирација се Македонија и Словенија. Да, и Македонија и Словенија се многу исти. Убави, само на едно место во светот можете да ги најдете. Словенија во Словенија, Македонија во Македонија. Исто така и сите бои што се изберени, се изберени точно од подрачјата на тие двете држави. Зеленилото во Словенија, високите планини, студените води, исто така се во Македонија. Да не зборувам Кораб, Пелистер и така натаму, Охридското езеро, иако немаме море, имаме па перфектно, одлично езеро кое му конкурира на Словенското море и јас пробам некако да ги поврзам с двете држави и бидејќи сум државјанин на двете држави, ги сакам и двете држави, а сепак Македонија е моја татковина. Боре Митовски живее и работи во Нова Горица. Актуелен претседател е на Друштвото на писателите на градот. Со Македонија е секогаш во срцето, како што вели. Изложбата „Душа на платно“ е во галеријата Арт Хаб.